Жалостна е дури помислата, кога целиот свој живот треба да го спакувате во еден куфер и да пристигнете на дестинација каде што ништо не ви е познато. Но овде ќе барате услови за подобар живот, кога зад себе сте оставиле се што сте стекнале во животот. Сепак, веќе неколку години, ова е реалноста на илјадниците бегалци, кои го напуштаат својот дом и тргнуваат во некоја од западноевропските земји. Сепак надежта е поголема дека таму ќе пронајдат подобра иднина, дека по пат ќе завладее хуманоста помеѓу луѓето. Добро вечер. Ова е шестата емисија од проектот Земја на сонцето, земја на солидарноста. Проект кој телевизија Здравкин го реализира заедно со УНХЦР. Условите во прифатните центри во земјава секојдневно се подобруваат. Нови животни судбини, нови приказни за луѓето кои тргнале да пронајдат подобро утре. Ова се дел од содржините во шестата емисија. Еве што друго ќе гледате во неа. Скајселф и браќата Бабунски подсетуваат колку е важна хуманоста и добрата волја на луѓето. Сириско семејство со радост се сеќава на убавите мигови поминати во Штип. Се подобруваат условите за бегалците во прифатниот центар Табановце. Млади, исклучително талентирани со големо срце. Вака со три збора би ги опишале браќата Давид и Доријан Бабунски, двајцата фудбалери со македонско потекло, кои со години градат успешна фудбалска кариера во Шпанија, пристигнаа и во прифатниот центар во Гевгелија. Уште при самото пристигнување во придружба на пријатели од Шпанија и Србија, но и од земјава, се насетуваше дека следува убав спортски ден во прифатниот центар. Позитивната енергија завладеа насекаде, па така децата бегалци кои во моментот беа во Гевгелија, едно по едно им се придружуваа на младите фудбалери. Желбата за спорт беше присутна кај сите. Топки, маркери и подготвено задругарување. Сите услови за добра игра се исполнија за само неколку минути. Јазикот не представуваше бариера и со поглед се сложија сите дека пријателскиот фудбалски меч може да започне. Доријан, кој неодамна започна со ангажманите во тимот на Фуенлабрада, откако играше во младенскиот состав на Реал Мадрид, и постариот брат Давид, кој веќе извесен период чекори по стапките на Меси, Чави и Ниеста и е активен во вториот тим на Барселона. Ова се двете момчиња кои ги воодушевија со својата скромност и желба за убави спортски мигови. Не само децата во прифатниот центар, туку и оние повозрастните. Критичната ситуација со која светот се соочува не мотивира нас да сочувствуваме со тие луѓе кои страдаат од неа. Чувствувам дека на човештвото има голема потреба од ширење на основните човечки вредности како љубовта, хуманоста, солидарноста и единството. Мислам дека време е да ги надминеме тие ментални бариери што ни ги наметнува општеството со цел да не раздели. Треба да разбереме дека сите сме едно. Таа е пораката што сакаме да ја пренесеме
не само со оваа солидарна акција, туку и со секојдневниот наш начин на живење. Бројот на фудбалери во еден од монтажните објекти кои за миг заличи на фудбалски терен од минута во минута се зголемуваше. Овде не беше важно кој од која држава потекнува, кој јазик го зборува или на која религија припаѓа. Важно беше да се успее, да се постигне гол повеќе, да се добие мечот. Браќата Бабунски придонесоа овие луѓе барем за миг да заборават на сите страдања и предизвици кои ги очекуваат. Ние сакавме да ја искористиме моќта на фудбалот за промовирање на некои од тие вредности. Сакавме да им дадеме на децата можност да го намалат своето страдање преку играта. Веруваме дека фудбалот е алатка која има моќта да не соединува и покажува дека можеме да функционираме како едно, без разлика на тоа од каде доаѓаме, кои се нашите верувања или различни етнички позадини. И многу сме срекни што, иако за кратко време, успеавме тоа да го направиме. Наистина дека чувството што го добиваш гледајќи ја нивната насмевка е прекрасно, неописливо. Љубовта кон мудроста и философијата исто така во полето на интерес на младите фудбалери Давид и Доријан. Велат дека уште од детството ги инспирира барањето одговори на најголемите животни прашања. Давид пред 3 години ја постави на интернет философската платформа SkySelf, со цел вели целосно да се посвети заедно со своите пријатели и поддржувачи да влијаат на градењето на еден поубав свет. Неговиот брат Доријан е еден од најголемите поддржувачи на оваа платформа. Од SkySelf сакаме да пренесеме на светот да се надмине предрасудите и да нема страх, бидејќи они се луѓе како нас. Сакаме исто да се заблагодариме со сите организации што работат тука, прават една прекрасна работа, поготово на УНХЦР што ни ги отвори вратите и можност да се почувствуваме на помош на бегалците и исто и тоа на Фудбалската федерација за поддршката и материјалите, спортските материјали. Но не само браќата Бабунски се оние кои имаат намера да го подобрат човештвото и со тоа да ја исполнат својата мисија која ја поставија како единствена цел. Токму преку SkySelf веќе неколку години одржуваат контакти со неколкумина млади луѓе кои самите се пронашле во оваа мисија. SkySelf се залага за тоа човекот да не ги прифаќа работите такви како што се, да не живее еден просечен живот, туку дека секој човек на оваа планета Земја е создаден за нешто и секој жител на оваа планета Земја е со некоја мисија на оваа земја, со некоја цел и тој човек треба да пронајде таа цел и да ги развие своите потенцијали, своите таленти и да го даде недоброто што може од него за овој свет, за човештвото да оди напред, овој свет да се развива поради него. Нема разлики меѓу луѓето, велат овие млади момчиња. Сите сме луѓе и сите заслужуваме еднаков третман. Имаме еднакви права на животот. И тука сме заедно со Давид и со Доријан, со Гаврило, да оставиме едно позитивно влијание, да им помогнеме на децата овде за момент да го одбегне страдањето, да не можеме ние да ги направиме нив срекни, но меѓутоа можеме за момент да го намалиме тоа страдање и како луѓе, како човечки суштества, ние веруваме дека имаме таа должност и мислиме, веруваме дека не треба да поседуваме финанси или некоја титула за да инспирираме и да им помогнеме на луѓето. Едноставно треба да бидеме човечки суштества, да сочувствуваме, да ги поддржуваме, да им помагаме на луѓето. Бидејќи ние сме едно со нив. Они имаат соништо исто како и нас, они имаат родители исто како ние и верувам дека треба да им помогнеме, бидејќи ова може да му се случи на секој од нас. Во последно време велат овие момчиња, сите се посветуваат на собствената кариера, но многу поважно од кариерата е секој да посвети време на тоа да биде подобар човек. За жал човекот многу размислува за тоа како да стане подобар фудбалер, подобар доктор или подобар адвокат. Но пред се ние сме едни луѓе, едни човечки суштества. И како што размислуваме дека треба да се подробим на работните места, така треба да размислуваме како да станеме подобри луѓе. А тоа можеме да го направиме со ширење на љубовта, со помагање на другите луѓе, со сочувствување, со верба во другите, во
за време на тешките времиња да ги поддржиме и да им дадеме до знање дека и они се дел од светот, дека се важни за овој свет. Нивните мислења, нивните дејства, нивните соништа се исто толку важни како и нашите. Ние сме сите едно. Давид и Доријан Бабунски и нивните пријатели се само доказ дека хуманоста се раѓа уште од детските денови, а во текот на животот таа се зголемува и надоградува. Пристигнаа од Шпанија за да разубават неколку денови на бегалците во прифатниот центар во Гевгелија, да им го вратат безгрижното детство на децата, да ги расположат возрастните, да се обидат да ја поттикнат добрата волја кај поединците. Нивната мисија беше повеќе од успешна. Бабунски покажаа што значи да се биде човек и да се помогне на оние кои се во неволја. Имав таа чест да им погледнам во очи. Мислам дека е многу важен тој момент кога ќе им се погледне во очи и тука мислам дека се менува сета перцепција за она што треба да значи хуманност, за она што треба да значи однос на човек кон човек. Така што јас никогаш нема да бидам пречка на овие луѓе да им го попречам патот со било какво насилство, бејќи мислам дека има доволно насилство и војна видено во животот, така што ќе помогнам како знам и умеам за да им го олеснам тој пат низ кој што менуваат. Јас сум Мери Јордановска, новинар, во целост ги поддржувам бегалците кои што не по своја волја ги напуштиле своите домови и на кои има потребна помош. Сириско семејство со радост се сеќава на убавите мигови поминати во Штип. Се подобруваат условите за бегалците во прифатниот центар Табановце. Потрагата по подобра иднина нималку не е едноставна, особено кога се што сте стекнале останало некаде зад вас. Ова се зборовите на 40 годишниот ирачанец Сабах Јонис Мухамед. Губењето на последната капка надеж дека животот во родниот Мосул ќе продолжи нормално го испрати Сабах и неговото семејство на долг пат. Има сопруга и две деца, но од Ирак до прифатниот центар во Гевгелија групата се зголемувала. احنا جينا من الموصل، انا اسمي صباح يونس محمد، انا وعائلتي جينا 5 نفرات. وصلنا تركيا عن طريق القشق جينا، ومن تركيا وصلنا الماي، هم عبرنا، شفنا عالم وناس عيجون. هم وقعنا بالماي وقمنا هم نمشي بالماي، خلصنا الجماعة 22 واحد احنا 22 واحد قمنا نعبر الماي، صعدنا الجبل، ظلينا ليلة كاملة بالجبل، ظلينا غادي أطفال ويانا صغار يبكون وخافوا كثير خافوا. بعدين ظلينا للصبح، لقينا طريق نزلنا الطريق لما وصلنا يونان. هذول على الشارع جو اليونانيين استقبلونا جابوا لنا ماي واكل ورحبوا بنا وسلمونا للمنظمه. Секојдневието во Ирак веќе не можеше ниту да се нарече живот, вели Сабах. Многу потешко од сопственото страдање, вели, е да ги изложувате на ризик и солзи вашите деца и сопругата. Затоа завртил нова страница и решил подобра иднина да побара далеку од Ирак. أنا كنت بالموصل أشتغل بالفرن، حياتي ما كان طيبة، داعش ما يخلوني أشتغل لازم بلاش بلا فلوس، ويعني أدخن جقاير ما يخلوني، لازم أطول لحية، لازم أصلي، لازم أطول شعري، إيه نسوان لازم يجوا متقيدين، ما أقدر أطلع، ويا ولادي ما أقدر أطلع برا، نسوان ما يخلوني يطلعون. Уморни и истрошени, но полни со надеж се овие луѓе кои по пат сватиле колку е важно да се поддржуваат меѓусебно. Оваа 49 годишна жена која патува со своето дете, вели дека момчињата од групата се нејзините херои. طلعنا من ماي بلم صغير قارب صغير فرجعنا مرت الاخ ومرت الاخ هم جابونا قالوا على اساس بلم كبير وهم جابونا بلم صغير بالليل وذبونا بمكان قالوا هاي الطريقة احنا ما عرفنا نزلنا هيك صعدة هذول شالوني يعني 3 عمليات جديد مسويها ما اقدر امشي فنزلونا ساعدونا انا وابني حجر هيك
حضنونا وقالونا فشفنا عبالنا جبل اكو طريق شفنا جبل عالي ماكو طريق ابد. По незгодата со џамецот следувало искачување на планински масив. Без храна останале и неколку денови велат, но најтешкото поминало. Сега сите го продолжуваат патот како едно големо семејство. Срекни се што се имаат едни со други, бидејќи не знаете велат, кога несреќата може да дојде. هي صار لكم يقولون كلنا صرنا ابن اليس صرنا عائله انا صرت كلهم هاي يجروني واحد من قدام واحد من ورا فساعدني هاي اثنين شباب فقالوا احنا ابنك. Семејството на Сабах патува во Германија. 40-годишниот ирачанец е уверен дека таму ќе најде работа и се што му недостасува сега. За среќа вели, кога пристигнале во земјава, наишле на топол прием. نعم وصلت هنا المقدوني والله الطيبة مقدونيا وقدرونا واستقبلونا وطانا أطفالنا صغار أكل وماي وارتاحين هنا بس احنا مرتاحين. Ја испративме групата од Ирак со надеж дека лошите мигови повеќе нема да се повторат и дека безбедно ќе пристигнат до местото каде веруваат дека ќе најдат достојни услови за живот. Јас сум Арбен Бени Шакири. Апелирам до сите и ги молам сите граѓани на оваа земја да бидат хумани, да бидат добри, да бидат умни и да им помогнат на овие напатени луѓе и деца за тоа што само на 5 секунди ставете се во нивна кожа и позамислете како би ви било вам да ви се случи иста оваа несреќа. Сириско семејство со радост се сеќава на убавите мигови поминати во Штип. Се подобруваат условите за бегалците во прифатниот центар Табановце. Добри и миролюбиви, образовани и слободоумни, непокорни, но сепак питоми по карактер луѓе кои лесно се вклопија во локалната заедница. Вака градоначалникот на Штип Илчо Захариев и вработените во општината велат за професорката по книжевност на Универзитетот во Дамаск, Родайна, нејзиниот сопруг Јамен и 18-месечниот син, едно од трите семејства на бегалци од Сирија кои откако дојдоа во април 2013 година и пол останаа да живеат во градот под Исерот. И првата работа што направив, им порачав ручек. Потоа отидовме во Кам маркет и зедовме од оние колички за купување, нели? И реков, земете се што посакате. И тоа беше мојата прва донација за овие луѓе. Дојде образовани луѓе со факултетски образование, бараа спас. Ние ги примивме како наши сограѓани. За волја на вистината се спријателевме, одевме кај нив на кафе, имаа сириско кафе, ни вареа кафе, беа сместени на првиот кат во една куќа кај човек кој што работеше во општината на некој начин. И доста се зближивме, често пати одевме онака да ги видиме дали се добри, дали имаат потреба од нешто, градоначалникот редовно не ангажираше да ги посетуваме. Како што реков, станува збор за 3 семејства кои што на самиот почеток беа сместени на едно место, меѓутоа понатаму со соодветна координација успеавме да ги згрижиме на 3 различни места. Факт е дека тие комуницираа на англиски јазик, меѓутоа со нив нормално се разбиравме и со одредени турцизми за некои работи што тие не знаеа да ги кажат на тугиот јазик. Во тој период додека останаа тука, сакам да истакнам дека им беше овозможено да го изучуваат македонскиот јазик за полесна понатамошна комуникација со луѓето со кои што контактираат. Општината тогаш комплетно ја превзеде грижата за ова семејство. За него обезбеди привремен дом во Штип, храна, огрев, облека и обувки. Му бараше работа на Јамен, чие семејство набрзо, токму во земјата на сонцето и на солидарноста, го огреа ново сонце, кога Родайна на свет го донесе малиот Френсис, нивното второ дете, кое е прво сиријче родено во Штип. Френсис.
Им беше мило што можевме да помогнеме да тоа се роди во нашата болница. Тоа е многу битно. Битно е дека можеме да помогнеме да обезбедиме доволно млеко за тоа дете, па пелени, па се што е неопходно да расте, како да расте во Дамаск и во Сирија. Интересно е што и покрај тоа што добива паричен надомест од државата за нивниот живот, и помагавме ние, има желба да работат. Значи не сака на некој начин така да кажам милостина, едноставно Јаман велеше сакам честно да си го заработам мојот леп и сакам да работам едноставно. Имавме го одведов во 2-3 фирми во Штип кои што беа волни и сакаа да го вработат. Еден период и работеше околу 1 месец. Додека Родајна и Јамен со семејството престојуваа во Штип, беа чести гости на општинските активности и манифестации. Тогаш како и на приватните средби зборуваа зошто одлучиле да заминат од Дамаск и зошто на пат кон Европа одлучиле да поминат низ нашата земја. Се присетија вработените во општината. И покрај тоа што беше страна средина, за нив беше многу важно и тоа цело време го потенцира дека е миролюбиво, безбедно, мирно, сигурно. Тие работи им беа први на памет и впрочем, веројатно, нивниот трансфер од таму тука бил со таа цел, за да најдат едноставно мир. Така што бевме прилично изненадани кога си заминаа, бидејќи тоа се случи така да кажам преку ноќ. Едноставно една недела не се бевме слушнале со нив и подосна преку Facebook разбравме дека заминале, секако нивно право, но не заборавиле и кажале доста добри зборови за нас на Facebook по напорака што ни ја пратиле и се надам дека еден ќе се видиме, нели. Пред 6 месеци Родајна и Јамен со двете малолетни деца си заминаа од Штип, но градот е подготвен да им понуди гостопримство на некои други бегалци, нови Родајна и Јамен, вели денеска градоначалникот Захариев. И секако тој би сакал да биде информиран за се што е поврзано со малиот сириец, роден во клиничката болница во Штип. Јас, еве како граѓанин, како градоначалник, се плашев каде се отидени. Но тие го почувствуваа мигот дека ќе дојде голем бран на бегалци. Имаа своји пријатели во Швајцарија и во другите земји. Преку кабинетот разбрав каде се, дека се насигурно и сега сум мирен, затоа што тие луѓе се згрижени. Малиот Франсис мора да знам како расте. Тој е наш сограѓанин, тој е жител на Штип. Тој има наше државјанство затоа што е роден во тука и тука е запишан. Така да лично мислам дека кога ќе заврши се, тие ќе бидат повторно наши гости, а и ние ќе посетиме нивните домови во Дамаск. Сега ова сиријско семејство убавите зборови за гостопримството на штипјани ги раскажуваат од Австрија до Сирија. Во знак пак на стекнатото пријателство, штипјанката Ристова Михајловска ним им посвети авторски стихови. Денес ги гледам моите пријатели, чија попатна станица им беше во Штип, дека со насмев се фотографираат во Австрија. И таму сонцето грее, и таму јадат леп. Пијат вода, кафе и сиријски чај. И таму работат. И таму Богот еден за сите ги чува, но не се дома. Деца имаат право на игра, на среќно детство. Да им помогнеме да имаат безбрижен живот. Се подобруваат условите за бегалците во прифатниот центар Табановце. Во ова издание на емисијата Земја на Сонцето, Земја на солидарноста, имам чест и задоволство да разговарам со господја Сузана Тунева-Полновска, секретар на Црвен крст на град Скопје. Добре дојдовте и однапред ќе ви се заблагодарам што и теа прифативте поканата да поразговараме на тема бегалци, на она што Црвениот крст го работи уште од самиот почеток со бегалската криза, значи екипите се постојано на терен, дури во моментите кога бегалците се движеа пеш по пругата, по автопатите и пружавте постојано помош и поддршка. Значи на почеток кажете ми која е улогата на Црвениот крст нели во оваа состојба, што конкретно работите?
Црвениот крст на Република Македонија согласно стратегијата за одговор и действување при природни катастрофи, катастрофи предизвикани од човекот, има своја мисија во реализацијата на програмите за помош и поддршка на ранливи целни групи или бегалци кои што од различни причини морале да го напуштат својот дом и да бараат подобро место за живење. Нашите екипи се присутни 24 часа во центарот во Гевгелија, исто така и во Табановце. Вкупно 30 луѓе од професионалците, значи од стручната служба на Црвениот крст, се вклучени во целата оваа помош. Нашата активност пред се фокусира на 4 полиња, значи дистрибуција на хуманитарна помош и сето тоа добро го координираме со невладиниот сектор и со другите актери на терен, бидејќи во вакви кризни состојби многу е важна координацијата заради тоа што треба да се избегне хаосот и секако дуплицирањето на програмите, затоа што треба навистина да бидеме ефективни за да можеме подолгорочно да бидеме присутни на терен. Потоа второто поле на делување е медицинската заштита. Тука нашите мобилни тимови се доста активни и можеме да зборуваме за бројка од некаде 120.000 интервенции за целиот овој период. Доста голем број на лица транспортирани се до болниците во Гевгелија, Скопје, Велес и во Куманово. Така да целиот тој дел, значи првичната поддршка во делот на медицинска заштита имаме добиено ние во целата оваа програма за поддршка на бегалците, а потоа сето тоа го координираме со Министерството за здравство заради тоа што нивото на второ ниво на медицинска заштита се одвива во локалните болници. Понатаму, третото поле на делување е службата барање. Тоа е нешто што го работи Црвениот крст исклучително како елемент кој што е препознатлив во време на кризи, а тоа е службата барање или спојувањето на семејствата. Досега зборуваме за негде 330 барања од страна на бегалците за спојување на семејства и успешноста во реализацијата на тие спојувања е негде околу 54%. Тоа е еден процес кој што е доста бавен, заради тоа што многу луѓе треба да бидат вклучени во целата таа работа. Значи од Црвената полумесечина во Турција, Црвениот крст на Грција, ние, потоа Црвениот крст на Србија и финалната дестинација, ако се работи за Германија или Шведска, тогаш Црвениот крст од Германија и Шведска, за да може комплетно да го завршиме тоа спојување, бидејќи во вакви кризи има доста раздвојување на семејства, голем број на деца без придружба, малолетни деца кои што доаѓаат со роднини, не со нивните вистински родители, така да сето тоа е еден елемент кој што е навистина многу важен да функционира во овој момент, затоа што психолошката состојба на лицата кои што се во ситуација да имаат потреба од помош е многу важен сегмент за да истите можат да продолжат и се социјализираат на некој начин во она што значи живот во друга средина. Во делот на четвртата активност, која што ја работиме како Црвен крст на Република Македонија, е психосоцијалната поддршка. Значи работиме пред се за во делот на поддршка на лицата кои што работат на терен, значи за нашите волонтери вработени, бидејќи моментот да тие бидат подготвени комплетно и да делуваат на терен, исто така е многу важно да бидат психолошки и социјално секогаш подготвени на тие притисоци, пошто тоа е работа под притисок кога се работи на терен и секако психосоцијалната поддршка на самите бегалци. Пред се тоа го работат медицинските тимови поддржани од страна на психолози, а сето тоа повторно го координираме со другите невладини организации. Ви благодарам за овој разговор и посакувам во 2016 година да ја нижете уште низа успешни приказни. Јас сум човек кој што многу го сакам својот дом и сум понекогаш дури сум тажна кога си го напуштам домот од среќни причини од типот на треба да одам на одмор или треба да се преселам привремено или што и да е. И можам само да замислам како му е на некој човек кој што го напушта својот дом бидејќи е приморан да си оди од него затоа што домот едноставно веќе не му е безбеден или едноставно повеќе не постои. И за мене тоа за секогаш ќе остане една од најтажните работи кои што може да му се случат на еден човек. Јас сум Леана Таки, јас ги поддржувам бегалците.
Уште еден ден изминува во транзитниот центар во Табановци. Овде секојдневно доаѓаат бегалците. Луѓето кои што поради војна бегаат од Блискиот Исток, ги напуштаат своите домови. А оние кои што овде ги прифаќаат, се грижат за нив, за сите оние потреби кои што луѓето, значи мажите, жените, децата ги имаат. Тоа се луѓето од УНХЦР. Тие постојано им помагаат. Според моите информации или информациите кои што јас денес ги добив овде, 900 бегалци дојдоа, присуствуваа, беа дел од овој транзитен центар, а за нив се грижеше и мојот гостин или соговорник. Тој е господинот Арет Шакир. Тој е монитор, ми рековте, на УНХЦР? Да, теренски мониторинг, опфаќа повеќе, значи следење на повеќе активности на теренот. Во главном Комисаријатот за бегалци на Обединети нации во транзитниот центар во Табановце е, значи, второто место каде што обезбедува 24 часовна поддршка на бегалците кои што се движат. Со, би рекол, диапазон на активности и за поддршка од типот, како што добро знаеме, од храна, привремено сместување и засолнување, медицинска нега до некој степен, правна заштита, значи доколку има таква потреба, тоа е една од главните активности на комисаријатот. Вие сте постојано тука, што е ова што сега се подготвува? Моментално тоа е трпезарија за како топла кујна за чај и за супа за бегалците. Каква тоа се помош ви се обратија? Тоа што секојдневно го правиме, нешто што би било интересно, се би рекол ранливите групи на луѓе, каде што просто не можете да не им помогнете. Знаете, достоинството кај човекот е тоа нешто што ја мислам треба да се сочува по секоја цена. И тоа најдобро се гледа на вакви места каде што масовна група на луѓе се движи и се што им се случува. Имаме деца изгубени, значи секојдневно разделени од нивните семејства. Луѓе кои што не можат да се движат сами, на кои што им е неопходна помош, значи гледаме дека исто така машини се присутни овде, значи багери кои што расчистуваат рамна. Дали ќе има и други проширувања? Како ќе се развива овој центар? Мислам дека проширување во моментов не се планира да се направи, но знаете, место ово е ново и дефинитивно е предизвик да се обезбедат сите услови што знаеме дека сите ги бараме и се тема на разговор, посебно во делот со грејењето. УНХЦР е таа која што велат, барем волонтерите овде ги мотивираше сите тие да дојдат и да се зберат на едно место, да помагаат заедно со вас. Тоа се нивните коментари кои што јас сум ги слушнала од мојот престој овдека во Табановце. Што да порачаме за крај на нашиот разговор, да мотивираме повеќе луѓе тоа да го прават, да бидат ваши нивни следбеници. Мислам дека овие мешани миграцијски движења и кои што моментално се многу актуелни, дека тоа е една многу интересна појава. Поради тоа што е последица на нешто што се случува во светот на глобално ниво и тоа е очигледен недостаток на хуманост кој што човештвото не може да си го дозволи. Решението на целиот проблем знаеме дека не може да биде постигнато преку вакви транзитни центри или било нешто од овој тип, туку во нивните матични земји и држави, каде што војните очигледно не го решаваат проблемот. Благодарам што бевте мој соговорник.
овде некаде на самиот крај од нашиот разговор во транзитниот центар во Табановци ќе кажеме дека разговаравме на темата за подобрување на условите во кои што престојуваат бегалците во овој транзитен центар. Некој да ја украде на сметката на овие деца. И тие заслужуваат да имаат безгрижно детство. Со надеж дека ја разбранувавме хуманоста во вашите срца. Со надеж дека можеби уште утре ќе одлучите да им се вклучите на многуте хумани луѓе кои секојдневно им пружаат помош на бегалците. Ја завршуваме и оваа 6-та емисија. Ви посакувам пријатна вечер. Ви благодарам за вниманието, а следна средба ви закажувам за точно 2 недели на истото место во истото време.